Почитувани, повеќе од 10 дена децата се надвор од образовниот процес. И тоа во период кој е исклучително важен за учебната година, но и за уписите на полуматурантите и матурантите. Раководството на СОНК на два пати одбива предлог за зголемување на платите, како и нов општ колективен договор за континуиран раст на платите во образованието и детската заштита, и сето тоа во екот на најголемата економска криза. Ова не е ништо друго освен уцена од страна на раководството на СОНК, на штета на учениците и наставниот процес. Учениците мора да се вратат на настава, затоа што последиците со кои се соочуваат негативно влијаат не само врз образовниот процес, туку и врз нивниот личен развој. Себично, недозволиво и неодговорно е учениците 10 дена да бидат надвор од училишните клупи само заради лични политички агенди на поединци од раководството на СОНК. Правото на децата за образование е уставно загарантирано и не смее да се дозволи некој заради политичка агенда да им го загрозува. Државата, институциите имаат обврска да обезбедат продолжување на наставата, целосно исполнување на наставните програми во училиштата и тоа ќе го сторат. Правата на децата се над сѐ и интересот на децата мора да ни биде на прво место. Никој не смее и нема да го нарушува правото на образование на децата и со тоа да ја загрозува нивната иднина. Ви благодарам.